Главниот обвинител Коцевски буквално ја применува пораката со штитот или на него, која СДС му ја упати од собрание, наместо на народот и служи на партијата. Главниот обвинител Коцевски досега играше по нотите на СДС. Истото ќе продолжи и во периодот кој следи, а тоа е заштита на сите функционери од СДС фатени во сериозни криминали од одговорност. Очигледно е дека главниот обвинител Коцевски нема да си даде оставка и дека тој избрал улога на маша во рацете на СДС. Но тој треба да знае дека одговорност за тие кои сега ги штити ќе има и ќе дојде. Но исто така, треба да знае дека и за секое негово незаконие на кое ќе се дрзне, одговорност ќе има. Се што досега било направено, но и од сега, ќе биде ревидирано во иднина. Жално е само што главниот обвинител Коцевски целосно се стави во улога на заштитник на СДС и реши своеволно да го срамни со нула интегритетот на обвинителството. Ние знаеме дека не сите обвинители се Љупчо Коцевски, дека голем дел имаат интегритет и знаење, само од партиски истурените не дошле во преден план. Затоа ги охрабруваме да си ја вршат работата, без разлика од насоките или притисоците. А одговорноста за сите криминалци и тие кои ги штитат, доаѓа.